По отворањето на новиот клон при детската градинка Вера Цирибири Трена во штипската населба Три чешми и пуштањето во функција на балон салата, со реакција излегува и од Општинската организација на СДСМ Штип. Оттаму велат дека просториите во старата зграда не се ветени проекти на Јорданов. Додаваат дека парите од само придонесот незаконски се вложени во изградбата на резервоарот во Пребег. Од ДПМНЕ ангажирале цела партиска армија да им ракоплеска за ставање во употреба на простории во стара зграда како градинка. Простории кои веќе беа ставени во употреба пред една година. Во меѓувреме, народот страда поради високите цени и тотално промашената новогодишна кошничка. Јорданов не вети простории во стара зграда, Јорданов вети нова детска градинка во населба Пребег и Железничка, од која нема ни трага ни глас. Јорданов ги троши парите на штипјани без усул. Парите од самопридонесот без референдум и незаконски ги вложува во резерварот. На 670.000 евра пари од самопридонесот, Јорданов ги користи онака како што си сака, без да добие одобрение од граѓаните на референдум, како што предвидуваат и законските прописи. Тие пари не се лично наследство на Јорданов, тие пари се на штипјани и тој нема право да ги троши по свој кеф. Од Општинската организација на СДСМ Штип посочија дека последната детска градинка изградена од темел во Штип била во нивно време.